Согласно насоките на Државната изборна комисија и во општина Македонска Каменица, кандидатите за градоначалници денес го подпишаа кодексот за фер и демократски избори. Ние се обврзавме дека изборниот процес ќе го спроведеме согласно напатствијата од кодексот, дека ќе имаме фер и демократски избори во општина Македонска Каменица, дека взаемната почит на кандидатите за градоначалници како луѓе ќе биде императив на овие избори, да ги кажеме нашите програми, да го изразиме нашето размислување пред граѓаните на општина Македонска Каменица, да промовираме она што е направено, да го почитуваме секоја индивидуа и секоја личност. Се надеваме дека на денот на изборите ќе имаме навистина таква една атмосфера фер и демократска и на крајот од денот да добиеме кандидат кој што ќе изразува волјата на граѓаните на општина Македонска Каменица.